Еве што ќе гледате во денешниот дневник. Околностите под кои се случила синоќешната тешка сообраќајка на железничка ќе ги утврдува истрагата. Судијката Кичеец најави жалба до Врховен суд против разрешувањето од судскиот совет. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН ги повикува окријани да побараат од своите советници да не ја гласат одлуката за поскапување на водата. Охридските гимназијалци со благодарност до докторите и сестрите, борци во првите редови против ковид. Македонија е земја на тишки пушачи. За најавените и заостанатите настани ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Гледајте не. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со сончеви периоди проследено со ветар, а беа измерени максимални 12 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон сабота ќе биде умерено облачно, ветровито и релативно топло за овој период од годината. Во сабота над западна, северна и северозападна Европа времето нестабилно со врнежи од дожд и снег, проследени со засилен ветар. Врнежи од дожд ќе има и на Апенинскиот и на делови од Балканскиот полуостров. Во останатите предели од стариот континент ќе биде стабилно, но со зголемена облачност. Утре на Балканскиот полуостров времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд. Пат на температурите освен во југ и источните делови на полуостровот каде ќе биде релативно топло. На север и на јужните делови умерено облачно со сончеви периоди со максимални температури од 1 до 16 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота времето претежно облачно, ветровито и невообичаено топло за овој период од декември. Во западните и северозападните предели врнежи од дожд, над 1800 метри врнежи од снег. Ке дува засилен југозападен и југоисточен ветер. Минималните од 2 до 7, максималните од 7 до 14 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота времето ќе биде облачно со врнежи од дожд, ветровито и релативно топло со доумерен југозападен ветер. Минималната 6, максималната 12. Во недела облачно со пообилни врнежи од дожд и дневна температура до 9, а во понеделник и вторник умерено облачно со сончеви периоди и со дневни температури кои ќе достигнат 9, односно 11 степени Целзиусови. Броеден, потврдено. Јунешки бут 1 килограм 405 денари. Минерална вода газирана 1,5 литри 22 денари или минерална вода негазирана 1,5 литри 18 денари. Чокоблок 400 грама 179 денари. Топено сирење 140 грама 8 по 17,5 грама 39 денари. Кам, купувај мудро. Месец на попусти во Кармен Бау Центар Охрид. Се што ви треба на едно место и на попуст. Мараци плочки со попуст од 20%, ќумци, камини и шпорети по екстра поволни цени, грени тела и калорифери за домот и индустријска употреба, осветлување, корнизи и елементи, санитарни елементи и додатоци, уште и плочки, електричен алат, ХТЗ опрема, инокс буриња, кровни скали и ламинат. Искористете го месецот на попусти. Телефон за информации и нарачки 046 258 285. Кармен Бау Центар Охрид.
Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Струженец со БМВ прегази две братчиња на Охридскиот булевар Железничка. Момчињата се здобиле со сериозни повреди, од кои едното е пренесено на клиниката Мајка Тереза во Скопје. Жителите на Железничка стравуваат за својата сообраќајна безбедност и бараат постојано присуство на полиција. Прегазени две братчиња на Охридскиот булевар Железничка. Децата на возраст од 12 и 18 години биле повредени вчера вечер во 18:25 минути од автомобил со струшки регистарски таблички додека се движеле на тротуар. 18-годишното момче се здобило со тешки повреди на главата и уште синоќа било пренесено на клиниките Мајка Тереза во Скопје. Неговото помало браче е задржано во болницата за ортопедија и травматологија Свети Еразм во Охрид со скршеници на ногата и потрес на мозокот. На возачот 45 години дишен жител од струшкото село Лабуништа, одземена му е возачката дозвола и возилото БМВ. За собраќајната несреќа известен е јавниот обвинител, извршен е увид на местото на настанот, информираат од СВР Охрид. Возилото е исто така одземено по барање и налог на јавниот обвинител и е дадено на дополнително вештачење. Медицински лица од него одзедоа крв за утврдување на неговата евентуално алкохолизираност. Резултатите се уште се очекуваат. Охридската јавност е потресена од овој трагичен настан. Жалење изрази градоначалникот Константин Георгиевски. Немам зборови да искажам тагата и болката која чувствувам, напиша на Facebook профилот, додавајќи дека тој лично и целата општина стојат на располагање да му помогнат да семејството на братчињата за се што е потребно. Железничка од поодамна важи за една од поопасните градски собраќајници. Жителите кои живеат во овој дел од градот стравуваат за својата собраќајна безбедност, вела дека не се почитуваат ограничувањето на брзината и бараат постојано присуство на полиција. Јас сум жител на улица Железничка. Препораките што имаат познати да се гледат не се почитуваат воопшто. Имаат премногу раздвиженост, многу брзо се возит. Истина, децата не ни се безбедни, многу брзо се возит. Ненормално возат, 200 на сад, кога не се случува со врекај. Гледај дека половината возила се на тротуар. Кај ќе оди децата, мора да беге на половозната лента. Зато се случува вакви работи. Не сум задоволен што го направи оне кружниот ток таму кај Златно јајце. Многу тука се направи тесна улицата некако. Тротуар од 5 метра, а улица од 2 метра, 3. Тука не сум задоволен уште. И затоа возачите се револуцирани поради тоа. Тука треба да се постројаваш од 50 метра и после овата е бриши 152 метра. Секој ден треба да има тука собраќајци. И никако не почитуваат ни пешак, ни ништо. Овде кај тука има знак 40 за возење, некој може и преку 100 вози. Од СВР Охрид подсетуваат дека за намалување на собраќајните несреки на делот булевар Железничка е изградена кружна крстосница, а има и присуство на полициски службеници. На другите делови од овој булевар, кој што е доста фреквентен, имаме зачестено присуство на полициски службеници кои што вршат не само патрулирање, туку и контрола на патничките возила кои што се движат на овој патен потек. При тоа, поднесени се повеќе пријави кога е утврдено непочитување на дозволената брзина за движење, но и во околности кога полициските службеници констатирале други прекршоци од одредбите на Законот за безбедност во патниот сообраќај. За престојните празници од СВР Охрид упатуваат апел до сите возачи да внимаваат на својата и на безбедноста на останатите учесници во сообраќајот.
Судиката Весна Кичаец од Основниот суд Охрид се уште ја нема добиено одлуката за низиното разрешување. За одлуката на Судскиот совет разбрала од медиумите. Таа најави жалба. Судскиот совет ја разреши од функцијата за нестручно и несовесно постапување во судскиот процес против српскиот турист кој во 2016 година на новогодишната ноќ го претепа до смрт младиот охриѓанец Димитар Матиловски. Судскиот совет ја разреши судиката Весна Кичеет за случајот на Димитар Матиловски од Охрид, момчето кое беше убиено на новогодишната ноќ во 2016 година од српскиот турист Бојан Угреновик. Советот утврдил, нестручно и несовесно работење и затоа од вчера и забранува да суди. Во конкретниот предмет со Матиловски, одолговлекувањето на постапката му овозможи на главниот осумничен да се брани од слобода и тој избега од земјава. Донесена е одлука со која е разрешен судија, од вршење на судиска функција и времено оддалечување на судијата од вршење функција до правосилно завршување на постапката, информираат од судскиот совет. Семејството на убиеното момче во целиот судски процес алармираа за низа пропусти. Случајот со мојот брат беше премногу развлечен. Сепак, благодарни сме како семејство, што со пресудата на Врховниот суд се врати зрак верба во системот. Но нас, на семејството, ништо не може да ни ја надомести болката од загубата, уште повеќе што е факт дека убиецот е се уште на слобода, а до овој момент не е распишана меѓународна потерница. Судиката Кичеец се уште нема добиена одлука за разрешување. За случајот разбрала од медиумите, таа најави жалба, вели нема никаква вина за исходот од случајот. Првата моја одлука за Угреновик е донесена само по месеци половина од добивање на предметот. По признание на вина изречена му беше казна од 16 години. Со апелација битола казната беше висока, ја укинаа и покрај тоа што остануваа помалку од 4 месеци до максималниот рок за притвор. Повторно ја донесов истата одлука. Апелација ја намали на 8 години. Врховен ја приначи нивната изрече повторно 16 години. Навистина не знам каде е мојата вина, одговори Кичеец во телефонска порака. Стапивме во контакти со адвокатското друштво Мујоски. Застапници на оштетените кои велат немаат забелешки за судењето на Кичеец, целата вина за случајот со Матиловски ја лоцираа во битолска апелација, која два пати ја намали казната на обвинетиот Угреновик. 26-годишниот Димитар Матиловски беше претепан на смрт на новогодишната ноќ во Охрид пред 5 години. Убиецот, српскиот турист Угреновик од Краљево, беше ослободен од притвор во јули 2017 година. Од тогаш му се губи секаква трага. За вторник, 29 декември, е закажана 53-та седница на Градскиот совет на Општина Охрид. Пред советниците ќе се најде предлог буџетот и програмите за работа на општината, советот и јавните предпријатија за 2021 година. На дневен ред се и предлог одлуката за давање согласност на одлуката за утврдување на тарифа за снабдување со вода за пиење или водоснабдување на јавното предпријатие Водовод Охрид за регулиран период 2021-2023 година. Оваа предлог одлука на една од предходните седници беше повлечена од дневен ред кога градоначалникот посочи дека истата до крајот на годинава мора да биде усвоена. Советниците ќе одлучуваат и за усвојување на програмата за работење на јавните предпријатија како и за верификација на мандат на член во Советот на Општина Охрид. Советниците ќе треба да се произнесат и по предлог одлуките за ослободување од плаќање на доместок на превозниците кои вршат општински линиски превоз на патници на подрачјето на Општина Охрид и преземање на водоводот од местната заедница Куратица и отстапување на јавното предпријатие Водовод Охрид. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е сметаат дека причината за поскапувањето на водата, за која ќе одлучуваат советниците на следната седница, се новите вработувања и зголемување на платите во јавното предпријатие Водовод Охрид. Председателот на Охридскиот огранок на партијата, Сашо Донев, ги повика охриѓани да побараат од своите советници да не гласаат за предлог одлуката. Во услови на економска криза и рецесија, како и на намален обем на работа, градоначалникот Константин Георгиевски излегува со предлог за ново покачување на цената на водата за пиење. Обвини денеска на пресконференција председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е Сашо Донев. Вистинска причина за поскапувањето на цената за вода за пиење е зголемувањето на платите на вработените во јавното предпријатие Водовод за 2021 година од над 12 милиони денари, како и во исто време предлог за нови 18 вработувања, кои граѓаните на годишно ниво ќе ги чинат над 5 милиони денари.
До нев ги повика охриѓани да се обединат против, како што рече, ваквиот однос на градоначалникот кој е понижувачки, срамени, подценувачки. Ве повикувам јавно да поварат од советниците кои што сте ги гласали, да се борат за вашите интереси, да се спротистават на Георгиевски за новото покачување на цената на вода за пиење. За ваквата одлука на Георгиевски, граѓаните вкупно ќе треба да издуваат по 250.000 евра на годишно ниво. Донев посочи дека се уште има граѓани кои или немаат вода за пиење или истата е микробиолошки неисправна, додека на градоначалникот му било приоритет да му вработи личен возач на директорот на водовод и разни административни референти. Јавното предпријатие Билјанини извори ја известува јавноста дека до крајот на февруари 2021 година во премиум зоната паркирањето останува 30 денари за час. Управниот одбор на предпријатието вчера ја измени и продолжи одлуката за цената на паркирање во премиум зоната. Предходната одлука важеше до денеска, а со ново усвоената одлука паркирањето во центарот на Охрид во премиум зоната со која стопанисува јавното предпријатие Билјанин извори и натаму ќе чини 30 денари на час и ќе важи до 28 февруари 2021 година. Охридските гимназијалци изразуваат благодарност до борците од првите борбени редови против COVID-19. Тие под менторство на своите наставници по странски јазици изработија видео во кое се заблагодаруваат на докторите и медицинските сестри кои од почетокот на пандемијата неуморно се залагаат во борбата за секој ден живот погоден од болеста.
До сите припадници на католичка вероисповест, градоначалникот Константин Георгиевски упати честитка по повод најголемиот и најрадосниот христијански празник Божик. Со чиста верба кон Бога, обединети и сложни, имаме можност за заеднички напредок. Нека Бог дарува љубов, нека има успех и берикет во секое поле од значење за Охрид и нашава држава. Заеднички да се радуваме и да го славиме овој голем христијански празник, се вели во честитката на градоначалникот Георгиевски. Денес Дедо Мраз ги посети дечињата од Основното училиште Григор Прличев Охрид и им донесе подароци за благи насмевки и убави желби. Со денешниот настан во организација на раководството на училиштето и Советот на родители, ова училиште го заокружи проектот «Писмо до Дедо Мраз» и «Снегулка што носи среќа». Во него беа вклучени родители, ученици и наставници од прво, второ и трето оделение кои одржуваат настава со физичко присуство. Милион светла нека горат, лампиони и балони, стара година ќе мине покрај нас и со новата што иде гениално да ни биде. Гениалци, среќно да ви биде. Порачаа дечињата и наставниците од Основното училиште Григор Прличев. Македонија е земја на тешки пушачи. Пуши половина од населението во просек по 20 цигари на ден. Алармантно е што дури 39% од младите се пушачи, покажуваат последните податоци од истражувањето на аналитика. Според ова истражување, нашата држава е лидер во Европа и меѓу најлошите 10 во светот по конзумирање на цигари. Алармантни се податоците за пушењето во земјава. Лидери сме по бројот на пушачи во регионот и во Европа, а во светски рамки се наоѓаме помеѓу 10 држави во кои најмногу се пуши. Пуши скоро половина од македонското население, во просек по 20 цигари на ден. Дополнително имаме најниски цени на цигарите во регионот и во Европа, а најниско ни е и даночното оптоварување што ги прави цигарите достапни за секого, покажува последното истражување на аналитика. Со ваквите статистики, влегуваме во категоријата земја на тешки пушачи. Особено загрижувачки е податокот дека преку 30% од младите пушат, а многу е застапено и пасивното пушење. Само кај 11% од пушачите во земјава не се пуши дома, а непушачите се изложени на пушење не само во угостителски објекти, туку во јавните институции, што отвара прашање за почитувањето на Законот за заштита од пушење. Мажите пушат повеќе од жените, со односот е 57,9% мажи спрема 39% жени. Повеќето пушачи користат произведени фабрички цигари, а рачно виткан тутун пушат само 12,5% од пушачите. Од аналитика сметаат дека решението треба да се бара во поскапување на цигарите, односно зголемување на акцизата и во подигнување на свеста на граѓаните за штетноста од пушењето. Еден од предлозите е дури и воведување посебен предмет од најрана возраст во училиштата. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Католиците ширум светот денес го слават Божик на оваа година без големи семени собири поради пандемијата од коронавирус. Празникот кој го слави раѓањето на Исус 25. декември по Грегоријанскиот календар е еден од најголемите христијански празници. Милиони верници беа принудени да ги откажат или ограничат прославите во време кога голем број земји воведуваат нови ограничувања. Во Витлеем, родното место на Исус Христос, мисата се одржа предходниот ден без верници и се пренесуваше преку интернет. Поглаварот на Римокатоличката црква во Светата земја Пиер Батиста Пјацабала се молеше за крај на пандемијата во базиликата на Рождевството во Витлеем. Италијанецот Пјацабала на полноќе водеше мисата во библискиот град, а папата Франциск исто така одржа миса вчера во задниот дел на базиликата Свети Петар, на која присуствуваа помалку од 100 луѓе заедно со неколку кардинали и епископи. Под нормални околности мисата се одржува во главниот дел на базиликата, кога има обично и по 10.000 луѓе. Низ цела Европа божичните прослави се откажани, а бројни верски водачи ги повикаа верниците да останат дома со своите семејства за да ги заштитат другите и себе си од COVID-19. Александар Гинзбург, директор на Рускиот научен истражувачки институт за епидемиологија и микробиологија Гамалеја, изјави дека 85% од волонтерите кои примиле вакцина Спутник 5 немале никакви несакани ефекти.
Три фази на клинички испитувања на вакцината Спутник покажуваат дека не се забележани несакани ефекти кај 85% од волонтерите, изјави Гинзбург на пресконференција во Москва. Директорот на Институтот Гамалеја рече дека 15% од вакцинираните развиле црвенило на местото на инјектирање и лесна главоболка која минува во рок 24 часа. Најнепријатниот несакан ефект кој едно лице може да го развие по приемот на вакцината е температура до 38 степени, што може да се третира со една таблета парацетамол. Спутник 5 е првата регистрирана вакцина против коронавирус во светот. Регистрацијата беше извршена на 11 август, а првите испитувања кои следеа започнаа во Москва на 7 септември. Два дена подоцна првиот волонтер ја прими вакцината, клиничките испитувања фатија 40.000 луѓе, од кои 10.000 на место вакцина примија плацебо. Шумски пожар засилен од ветер кој избувна на имот каде што се наоѓа базата на американската морнарица во јужниот дел на Калифорнија предизвика евакуација на 7.000 луѓе. Така наречениот крик пожар, активен шумски пожар кој гори од септември, избувна синоќа покрај пат на источниот раб на Пендлтон кампот северно од Сан Диего. До денес пожарот зафати 3.000 хектари, соопштија локалните власти. Нема жртви ниту штета, но утрово е издадена наредба за евакуација на луѓе сместени во база и блиската населба Фолбрук, каде живеат 7.000 лица. Според податоците, до пладне по локално време пожарникарите не биле во можност да го изгаснат пожарот и покрај тоа што дотогаш ослабеле силните ветрови. Во моментов е теке истрага за причините за пожарот. Пожарите зафатија 4 милиони хектари, 10.000 домови и згради, а животот го загубија 33 лица во 2020 година. Тестирањето на најновата противвоздушна ракета водена од ракета Стрела 9М333 е успешно завршено во Русија. Оваа ракета може да погоди крстосувачки ракети, беспилотни летала, нисколетечи авиони и хеликоптери. Ракетата е наменета за употреба во противвоздушниот ракетен систем Стрела 10М, поставен на шасија на гасеници. Ракетата има три начини на работа на трагачот: фотоконтраст, инфрацрвено и попречување нејзина најважна предност во однос на другите ракети од оваа класа. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.